Несразмерно многу места во новата влада на незината политичка тежина добила алтернатива и тоа преку Уцена. Му забележале помалите коалициски партнери во владата, на примерот Зоран Заев, кој тој синока ги повика во владата да им го објасни она што го договориле со Аврим Гаши. При тоа помалите партии ја одбиле понудата на Заев за министерски места без ресор за нивните партии во идната влада како компензација за она што го добила алтернатива. Во јавноста мислам дека се наметна од опозицијата една тврдење дека без да не консултираат, дека помалите партии се незадоволни, ке барат поголем дел од колачот и така натаму. Напротив, никој за тоа вчера не дискутираше. Мислам дека и премиерот подлегна на тие спекулации, синој ќе понуди дополнителни министерски места на некои партии кои што не се застапени во владата, меѓутоа сите беше одбиена таа работа. Значиот став е дека не треба повторно да ги воведуваме овие позиции, министерство без ресор, бидејќи не се од некој бенефит во насока на зголемување на капацитетот, да речеме, на владата, а сепак ето некој финансиски трошок. При тоа помалите партии во владата побарале од Заев наместо нови министерски места нивниот број да се намали, а да има реформи намалување и на јавната администрација. Генерално забелишките на помалите партии синоќа се однесувале на 9 точки од новата владина програма, подпишана со алтернатива, во делот на формулациите, но и на непрецизностите, на што од Заев добиле уверување дека алтернатива е отворена за соработка и точките ќе се доуредат. Дел од партиите имале и конкретни забелешки за неколку точки од договорот, како што е барањето за нов закон за рамномерен регионален развој. Тој закон е донесен од моја страна во мој мандат. Тој е навистина усогласен со сите европски директиви и утре кога ќе се отворат поглавијата, ние веќе имаме усогласен текст на закон. Забелешки имало и околу договореното со алтернатива во делот на законот за семејство и за социјална заштита. Заев пак од помалите партии побарала се стрпат и за сите забелешки, но и за програмските определби на идната влада да разговараат со новиот лидер на СДСМ и еден мандатар на владата, што било прифатено од владините партнери. Ние ќе инсистираме со разговорите со следниот мандатар и во програмата веќе и се внесени некои од приоритетите кои што за нас се битни, но ќе инсистираме и на нивно имплементирање и веројатно во контекст на новата ситуација во смисол на енергетската криза и така натаму. Договорот за влезна алтернатива во владата, лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМН е пак денеска ја нарече обид на власта да го продолжи својот век на трајање за неколку недели. Срамно е ово што се случува. Срамно е што политиката се сведе на трговија како на зелен пазар. За најавите за враќање на министерските места без ресор во владата, лидерот на опозицијата е на став дека тоа е непотребен трошок кој само дополнително ќе го оптовари буџетот на државата.